Почитувани, ако некој во нашата република некако нормално оперира, тоа е IT секторот. Ние во овие времења ги согледуваме бенефитите од веќе развиената информатичко-комуникацијска технологија. Во тешките времења веќе развиените алатки и поврзаноста му помогна на човештвото да го намали ударот на пандемијата. Тука мислам на продуктите за видеоконференции кои ги користеа нашите училишта за одржување на настава и сите ние, не само нашите училишта. Европските мали и средни и големи IT компании од пандемијата научија дека работа од било каде, тоа значи работа од дома или од домашна канцеларија, е исто така ефективна како работата од канцеларија на работа. Тоа американските компании го научија порано. А се смета дека од домашната канцеларија на еден софтверски инженер поефективна и избалансирана во смисла на work-life balance. Многу наши мали компании, како подизведувачи на големите европски компании, оперираат во нашата република. Податоците за приливот на пари во македонската економија укажуваат дека овој сектор е клучен. Нудење на IT услуги и решенија. Во кампањата на опцијата Можеме, слушнавме дека ќе го укинеле персоналниот данок баш за IT професионалците. И тоа оние кои го воведува прогресивен данок на примања кои се поголеми од 1500 евра на месечно ниво. Па после се предомислија и го одложија неговото извршување. И во контекст на ова би сакал да прашам, како граѓанин и кандидат за народен пратеник, дали после тие 36 месеци ќе почне да се извршува прогресивниот данок со истата стапка од 1500 евра? И дали баш тогаш ќе го укинете персоналниот данок? Ова ветување што го дава оваа опција е чиста демагогија и манипулација. Едноставно нема смисла да се воведе прогресивен данок и воедно да се укини персоналниот данок. Македонски концепт има визија за задржување на IT кадарот. И воедно враќање на нашите инженери кои заминаа по белиот свет. Тоа ќе го направиме со учење од полскиот пример. Полска успеа со вистински мерки на намалување на придонесите за 50% за IT и слични услуги да привлече голем број IT гиганти. Да овозможни раѓање на домашни стартапи, да ги поддржи идеја инкубаторите. Македонски концепт ќе продолжи 0% давачки за стартапите во првите 3 години, со што ќе се стимулира предприемништвото, ќе се стимулира иновацијата во овој сектор. Во однос на Скопје, нашиот главен град, тој веќе е нефункционален град во смисла на инфраструктура и загадување. И потребно е да се прогласи мораториум за градење во градот на 100 години. А при тоа урбанистички да се планира и гради Скопје 2. Со брза железничка и автопатска поврзаност со Скопје и тој град што би се градел да биде град со фокус на IT индустријата и клинички центар, со сектор за бизнис и сектор за домување, во хармонија со природата и со силен фокус на обновливите извори на енергија. Доколку ни дадете можност да бидеме ваши представници, ние оваа идеја ќе ја претвориме во проект. Нашите архитекти и градежници имаат скенирано локации во близината на Скопје. А една од потенцијалните локации е општина Елинден и општина Петровец, заради веќе постоечката инфраструктура, железничката и патната. Ајде да изградиме плодна почва за растење на бизнисот на еднината. Опцијата 10 ви го нуди тоа. Ви благодарам.